Здружението на сточарите во западниот дел на Македонија со поддршка на Министерството за земјоделие, шумарство и водостопанство и општина Маврово Ростуше беа организатори на манифестацијата Ден на одгледувачи на овци и кози. Одгледувањето на овци и овчарството како гранка има долга традиција во општина Маврово Ростуше. Доволните природни ресурси, националниот парк, чија територија се поклопува со територијата на општината, изобилуваат со еколошки чисти зони, кои пак се предуслов за одгледување на автохтони раси на овци, производство на квалитетно овчо млеко и млечни производи, како и зголемен развој на овчарството како гранка и заедно со поддршката на Владата на Република Македонија преку бројните субвенции, голем број на граѓани од општината и пошироко ја обезбедуваат својата економска екзистенција. Одржуваме организација на манифестација од ваков вид, бидејќи само на овој начин дополнително ќе допринесеме за афирмација на оваа исклучително значајна гранка во сточарството. Гранка која значи традиција и продолжување на едно традиционално и препознатливо производство во Република Македонија. За таа цел ве охрабруваме и во наредниот период со уште посилно темпо и посветена работа заеднички да продолжиме да работиме на концептот за развој на овчарството и козарството во нашата држава. Почитувани пријатели, нашата посебност, нашето поднебје и нашите еколошки чисти зони одсекогаш овозможувале посебен развој на земјоделството и производство на храна, а посебно во делот на овчарството и козарството. Во овие гранки ние сме препознатливи насекаде во светот преку извозот на македонското јагне и преку препознатливите сирења и кашкавал. На овчаријадата, која се одржа вчера на Бистра, учествуваа фармери од повеќе градови на Македонија кои се натпреваруваа во стрижење и молзење на овци, најдобро сирење кое се подготвува на традиционален начин, изложба на расни кучиња и други дисциплини.